Благодарам председателе. Колешке Лидија, избори ќе има тогаш кога вие ќе соберите 61 пратеник и овдека ќе гласате за недоверба на владата или за распуштање на парламентов. Е тогаш ќе има избори. Инаку бидејќи дадовте на хронологија и офативте едно поголем период, јас хронологијата ќе ја продолжам, ама во времето од 2017 година малку поназад. Што правевте вие? Ја заробивте државата. Го уништивте јавното здравство, образованието, го уништивте судството, ги сардисавте институциите, ја партизиравте администрацијата. Ги избркавте младите лекари, не давајќи им право за да можат да се нели доедуцираат и истите да имаат поголема перспектива. Избркавте 600.000 претежно млади луѓе, нели, заради невозвратена љубов, како што кажуваше една од вашите пулени Каракамишева. Ја претворивте МВР во МВР ВМРО. Прислушкувавте над 20.000 граѓани, меѓу нив секакви дури и новинари. Ги оставивте стечајците да бараат по контејнерите и да плачат за парче леп. Создадовте систем од образование кое што едуцира нефункционални 15-годишни млади ученици. Студентите ги тепавте по читални. Ги заплашувавте и казнувавте наставниците. Ги искрадовте граѓаните. Создадовте нова историја базирана на митови. Во вашето време подобро беше и подобро се грижевте за спомениците отколку за живите луѓе. Трошевте на чоколадо, а не за леп за граѓаните. И вие сега зборувате дека требало да дојдете на власт и да продолжите онаму каде што застанавте на 1. јуни 2017 година. Колешке Лидија и колеги од ВМРО-ДПМНЕ, дајте бидете сериозни. Зарем толку си го подценувате граѓанинот, народот, тие што не бирале? Зарем мислите дека заборавиле кој сте вие кога владеете? И уште нешто. Од дигитализација знаете ВМРО со што се поврзува? Со компјутер за секое дете. 60 милиони евра потрошени за ништо. И сите тие се сега во депоата, во подрумите на училиштата. Благодарам.